првиот потврден случај во Битола на британската мутација на COVID-19 кај еден од сопружниците кои се вратија од патување во Занзибар, Африка, не ги вознемири многу младите битолчани. Денеска напладне кафетериите беа исполнети до последно место, а голема раздвиженост имаше и низ битолски широк сокак, каде повеќето од граѓаните носеа маски. Повозрасните веќе се загрижени од ново настанатата ситуација и стравуваат од нов бран на вирусот. Ние се чуваме поставите, а младите, ти видите сами ден надолу без маски. Загрижува, ова е нешто неверојатно, ама чудно е што не се пазат сите доволно. Сепак кафичите се преполни. Без маски. Мислам не е правилно сега да се патува, затоа што оттаму ги носат вирусите, и едниот и другиот вирус. Затоа треба самите да си вадиме сметка. Денес се очекува да биде готова анализата во лабораторијата на Ману и на сопругот, за да се утврди со кој сој од вирусот е заразен. Тој од понеделникот е хоспитализиран во болницата за нефрологија во Струга, бил тестиран во Битола, но Центарот за јавно здравје нема информација дали тој имал контакти и дали некој е ставен во изолација. Сопругата веднаш откако се вратиле во петокот од Африка, била префрлена во 8 септември во Скопје, каде била и тестирана. Градоначалничката на Битола Наташа Петровска, која и раководи со локалниот кризен штаб, вели дека ситуацијата се следи. Во моментот нема простор за паника, но треба да сме предпазливи. Деновиве сме сведоци дека сепак човечкиот фактор е многу значаен и битен и дека одговорноста на секој граѓанин е и тоа како значајна. Меѓутоа, сепак, и покрај тоа што велам дека немаме некоја посебна кризна ситуација, би упатила повторно апел до граѓаните да водат сметка дека на дневна основа работите можат да се променат со мало невнимание. Во Битола бројот на заболени изминатиот период не беше голем, но само во предходните три дена се регистрирани над 60 позитивни на вирусот, а активни се над 200 случаи.